Ако имаш, донеси, ако немаш, однеси. Закачалката на добрината сведочи за хуманоста која ја покажуваат граѓаните на Дело. Поставена на познатата едносмерна улица во Штип, се полни со храна и облека од граѓани кои имаат и сакаат да помогнат, а се празни од оние кои немаат и благодарение на оваа закачалка добиваат барем еден оброк во текот на денот или некое парче облека. Граѓаните во Штип велат дека иако немаат кој знае колку, сепак честопати оставаат храна на оваа закачалка за да може да јадат сите. Велат дека има и некултурни луѓе кои земаат повеќе отколку што им е потребно, но сепак децидни се дека закачалката на добрината е позитивна работа која треба да постои. Поставуваат некои. Да, корисно е, нормално. Корисно е, зимат си луѓето од закачалката. Ко Дело во оноа лиштав, мислам. Ајде да не навредам, некој земе кестон, џитне, виде, не му одговара и фрла. Тоа е. Да, некој пат гледаме има, остават храна. Сега кој си нема, нека си земе, нормално е тоа. Па има, има, има. И јас ставам. Вчера мислеше да донесам тука, па ги даде на друго место. Абе, треба да ја има. А не да зимат сите што стасат. За луѓето да, би требало, мислам, да. Било би хумано пред се, нели, луѓе сме, за тие што не се во можност да имат да произведат или да заработат за исхрана, би било убаво да си помагаме. Закачалката на добрината во Штип е поставена од страна на извидниците. Подолго време служи за место каде се остава храна и облека, се помага на посиромашните граѓани и се покажува хуманоста на дело. Оставаат и помлади и повозрасни, бидејќи како што велат, парче леб или парче облека нив не ги прави богати, но за некои значи многу. Граѓаните само велат, земањето од закачалката на добрината да биде одговорно, да се зема колку што е потребно за да може сите да добијат порција ручек или парче облека.